Освоила џекпот, па заклучила дека парите не носат среќа. Извонредната приказна на Шерон Тирибаси од Хамилтон, Онтарио, повторно излезе на виделина. Станува збор за жена која во 2004 година добила шанса да го оствари животниот сон. Таа ја освоила наградата на лотаријата вредна 10 милиони долари, но изгубила речиси сѐ во рок од 10 години. Шерон водела скромен живот и не можела да си дозволи автомобил. За 35-годишна жена која израснала во различни засолништа и живеела од социјална помош, огромниот приход бил сон. Но сѐ се променило во 2004 година, кога таа го освоила џекпотот откако купила Лото Супер 7. Нејзината среќа немала граници, па веднаш купила куќа, луксузни автомобили, платила луксузни патувања и купила подароци за своите пријатели. Не ги заборавила ниту членовите на своето семејство, на родителите им дала 1 милион долари и поделила дополнителни 1,75 милиони меѓу четирите браќа и сестри. Позајмувала пари, им помагала на соседите да си ја платат киријата и не се грижела премногу за банкарското салдо. Меѓутоа, по 10 години живот од бајките, сватила дека ја останале уште 750.000 долари. Вели дека често ја проверувала сметката, но дека големиот број на нули направило да се чувствува безбедно. Во таква ситуација мислите дека парите никогаш нема да исчезнат, но тоа е грешка. Сватив дека забавата е завршена и морам да се вратам во нормалниот живот, објаснила таа. Двојката во меѓувреме западнала во неволја откако сопругот Вини завршил во затвор поради опасно возење. Во тешкиот период останале без покрив над главата и морале често да се движат. Шерон има заштедено пари за своите деца кога ќе пораснат, додека со семејството живее во изнајмен стан и се потпира на месечната плата. И покрај сѐ, таа тврди дека е многу посреќна од порано. Парите се коренот на секое зло. Во моментот кога ги добив, им ги дадов на членовите на семејството. Сите тие работи на почетокот беа забавни, а сега се вратив во нормалниот живот. Таа се надева дека ќе ги всади вистинските вредности кај своите деца.